Еве и молитвата на Свети Падре Пио: „Остани со мене, Господе.“ Остани со мене, Господе, зашто Твојата присутност ми треба за да не те заборавам. Познато ти е колку лесно би те напуштил. Остани со мене, Господе, зашто сум слаб и ми треба од Твојата сила за да не паѓам толку често. Остани со мене, Господе, зашто Ти си мојот живот и без Тебе останувам без животен жар. Остани со мене, Господе, зашто Ти си мојата светлина и без Тебе сум во темнина. Остани со мене, Господе, за да ми ја покажеш својата волја. Остани со мене, Господе, за да го слушнам Твојот глас и за да Те следам. Остани со мене, Господе, зашто многу сакам да Те љубам и сакам секогаш да бидам во Твојата близина. Остани со мене, Господе, ако сакаш да Ти бидам верен. Остани со мене, Господе, зашто, иако мојата душа е сиромашна, за Тебе сакам да бидам место на утеха и засолниште на љубов. Остани со мене, Исусе, зашто доцна е и денот се приближува до својот крај. Така животот поминува, а се приближуваат смртта, судот и вечноста. Потребна ми е сила, за да не подзастанам на патот, и затоа Те барам. Доцна е. Смртта е сѐ поблиску. Се плашам од темнината, искушенијата, сувоста, крстот, тагата. О, колку си ми потребен, мој Исусе, во оваа ноќ на прогонство. Остани со мене, Исусе, во животот и во опасностите, потребен си ми. Допушти ми да Те препознаам, како учениците Твои во кршењето на лебот, па Евхаристијата да стане светлина која го растерува мракот, сила што ме зајакнува, единствена радост на моето срце. Остани со мене, Господе, зашто во часот на смртта сакам да останам соединета со Тебе, ако не по причеста, тогаш барем по милоста и љубовта. Остани со мене, Исусе. Не барам Божја утеха, зашто не ја заслужувам, туку ја барам Твојата присутност. О да, тоа Те молам. Остани со мене, Господе, зашто само Тебе Те барам. Твојата љубов, Твојата милост, Твоето срце, Твојот дух, зашто Те сакам и не барам друга награда, освен да Те сакам сѐ повеќе и повеќе. Во цврста љубов ќе Те сакам, со сето свое срце, сѐ додека сум тука на земјата, а ќе продолжам совршено да Те сакам во вечноста. Амин. Порака на нежност. Сонував како одам по морскиот брег со Господ и одново врз небесниот екран ги гледав сите денови од мојот изминат живот. А за секој изминат ден во песокот се појавуваа две траги, моите и оние на Господ. На некои места гледав само една, особено во деновите најтешки во мојот живот. Тогаш реков: Господе, јас избрав да живеам со Тебе и Ти ми вети дека секогаш ќе бидеш со мене. Зошто ме остави сам тогаш кога ми беше најтешко? А тој ми одговори: Сине, ти знаеш дека јас те сакам и никогаш не сум те напуштил. Деновите во кои врз песокот гледаш само една трага, се токму тие во кои јас те носев во прегратка. Оваа порака на нежност е напишана од некој анонимен бразилец.